Добар ден, се наоѓаме во училница на час по математика. Овој час по математика е посветен на историја на математиката на Мухамед ибн Муса ал-Кваризми. Цел на часот е да го научите потеклото на зборот алгебра и неговата поврзаност со арапскиот математичар ал-Кваризми. Кој бил ал-Кваризми? Мухамед ибн Муса ал-Кваризми е наречен големиот херој на арапска математика. Тој бил персиски полимат кој напишал многу влијателни дела по математиката, астрономијата и географијата. Неговото творештво е многу богато и има големо влијание во областа на математиката. Тој е персиец кој е роден во 780 година од новата ера, најверојатно на територија на денешен Узбекистан, а починал 850 година од новата ера во Багдад, Ирак. Живеел и творел во Багдад во куќата на мудроста, бил член на Багдадската академија на науки, во 820 година бил назначен за главен библиотекар и астроном на куќата на мудроста. Тој бил центар околу кој се собирале многу познати научници, писатели и историчари од тоа време, а тој целиот свој живот го поминал во пишување или преведување книги. Алгебра. Ал-Кваризми е најголема слава достигнува со книга со наслов Прирачник за пресметки и метод на рамнотежа. Значи, тој е всушност заслужен за настанувањето на поемот алгебра. Тој во својата книга зборува за една основна операција со равенки, ал-јаб, што значи одземање на бројот од двете страни на равенката. Од овој збор всушност е изведен поемот на алгебра. Книгата е преведена на латински и се чува во Кембридж. Единствената арапска копија која била преведена во 1831 година се чува во Оксфорд. Во своето дело тој се обидува да го покаже начинот и примената на алгебрата во секојдневниот живот во тогашното исламско царство. Тој се обидува да покаже дека тоа што е лесно и корисно во аритметиката може да се примени во разни секојдневни ситуации, како што се право, судење, трговија, мерење на земја, копање, канали и така натаму. Пренесување на арапските броеви. На ал-Кваризми му се припишува воведувањето на арапските броеви во математиката. Многу истражувачи сметаат дека треба да се зборува за индиски броеви, бидејќи од Индија потекнува формата на декадниот броен систем како што денес го користиме. Но до нас, до Европа, овој броен систем дошол преку арапите, па затоа овие броеви ги нарекуваме арапски броеви. Ал-Кваризми всушност е заслужен за пренесувањето нивно до Европа. Тој систематски постепено го воведувал декадниот броен систем и неговото запишување во позиционен систем со помош на цифрите од 0 до 9. Операции со броеви. Ал-Кваризми во своите книги воведува операции собирање, одзимање. Тој во своите дела спомнува делење со бројот 2, множење на броеви, множење со бројот 0 и покасно, благодарение на овие негови записи, е формирана таблицата множење. Тој работи исто така со операциите степенување и коренување. Зборувал и за децимални броеви. Тој е најпознат во неговата работа со линеарни и квадратни равенки. Тој всушност го дал решението за квадратните равенки. Еве, квадратна равенка од облик ax на квадрат плюс bx плюс c еднакво на 0 е запишана овде. Меѓутоа, неговите решенија не се дадени символичко, како денес што се користат,
бидејќи во времето во кое тој творел не биле познати знаците за поголемо, помало, односно не биле познати математичките символи и не се применувале во тоа време. Тој решенијата ги дал преку описен начин. Алгоритам. Алгоритамот како поим на вас ви е познат, бидејќи го среќавате во секојдневниот живот, посебно кога се зборува за начинот на работа на Facebook, на Google и така натаму. Преку алгоритам, всушност, Facebook и Google ги дознаваат вашите интереси, односно преку алгоритамот на кој тие работат. Например, какви производи сакате да купувате, кои се вашите омилени видеа и така натаму. Алгоритамот како збор е всушност стар 900 години. Тоа е поним, што значи дека се користи за именување на нешто според некого. Во овој случај доаѓа од името на Мухамед ибн Муса ал-Кваризми. Поимот алгоритам е воведен од алгоризам, што значи техника на извршување на аритметички операции. Во современата математика, алгоритамот е име за постапка со која со конечен број на чекори систематски се доаѓа до решение на некој проблем. Геометрија. Мухамед ал-Кваризми исто така работи во областа на геометријата. Кај 2D формите, тој ги приучувал триаголниците и докажува теорија за специјален случај кај правоаголен рамнокръг триаголник. Кај четириаголниците, тој ги дели на 5 вида: на квадрат, правоаголник, ромб, паралелограм и четириаголници кои личат на ромб. Ал-Кваризми исто така пронашол голем број на формули кои возможуваат да се пресмета волумен на призма, цилиндар, пирамида, ако се познати основата и висината на фигурата. Овие формули биле користени во тогашно време и во практични цели. Астрономија. Ал-Кваризми создал дело кое е составено од 37 поглавја за календарски и астрономски пресметки. Во делото има 116 синусни табели со астрономски, календарски и астролошки податоци за синусни вредности. Делото содржи дел во кој е представено движењето на Сонцето, Месечината и 5 планети кои биле познати во тоа време. Во тригонометријата. Тој исто така се занимава и со тригонометрија и во своите дела тој има доставено табели со тригонометриски функции, синус и косинус. Географија. Ал-Кваризми во своите дела, односно во својата книга за изгледот на Земјата, ја представува географската карта на светот, која во тоа време била најсовршена. Ал-Кваризми го дал почетниот меридијан на Стариот свет, кој е на источниот брег на Средоземното море. Тој во исто време вршел многу корекции на Птоломејовите дела. Еврејски календар. Еврејскиот календар уште е познат како месечево-сончев календар, бидејќи е поставен во однос на вртењето на месечината околу Сонцето, односно во однос на движењето на месечината, односно месечевите смени и движењето на Сонцето во текот на една година. Книгата Изведување со еврејското сметање на времето, во книгата тој објаснува за хебрејскиот календар, правилата за утврдување на значењето на должината на сончевата година и месечевите мени преку користење на еврејскиот календар. Познати дела на Ал-Кваризми се: Прирачник за пресметки и метод на рамнотежа. Всушност од оваа книга потекнува поимот алгебра, книга за собирање и одзимање според индискиот начин на пресметка,
книга за аритметика, книга за изгледот на земјата, потоа книга за изведување со еврејско сметање на времето, книга за историјата, книга за сончевиот систем. Корисни веб страници за работа на алгоризми може да ги најдете на овој линк. Домашна работа. Направете истражување за некој математичар од историјата, например Питагора, Евклид, Аристотел и така натаму, или некој по ваш избор. Ви благодарам на вниманието.